Вечерва имаме неколку причини да бидеме среќни и празнично расположени. Првата причина е утрешното одбележување на двата Илиндена. Втората е изложбата на цртежи и графики од богатата збирка на Колонија, во која се поместени врвни дела од познати ликовни творци. И секако, најважното нешто поради кое сме овде е официјалното започнување на 56-тата меѓународна струмичка колонија, во рамките на која ќе се одржи и 26-тото студио за мозаик, со кое ќе раководи нашиот познат мозаичар и сликар Александар Дилев. Ја користам оваа убава можност да им посакам добре дојде во Струмица на 15-те учесници на колонијата од Соединетите Американски Држави, Полска, Украина, Србија, Црна Гора, Грција, Бугарија и Северна Македонија, со надеж дека од денес до 12 август ќе имаат плодна творечка атмосфера. Убеден сум дека Струмица со своите специфики ќе биде доволно инспиративна за да бидат создадени нови квалитетни дела, со кои ќе биде збогатена и онака богатата ликовна ризница на колонијата, која брои околу 2600 творечки продукти создадени во различни ликовни дисциплини. Со желба универзалниот јазик на уметноста и овој пат да ги урне границите и бариерите и да создаде убава симбиоза меѓу творештвото и дружењето, но и со уверување дека Општина Струмица била, останува и ќе биде и понатаму верен пријател на овој интернационален творечки собир, 56-та меѓународна струмичка ликовна колонија ја прогласувам за отворена.